Здружението за заштита на авторските и музичките права забрани јавно емитување на музика од автори кои се нивни членови. Причина за ова, како што е наведено во сообштението на ЗАМП, е повеќе годишниот притисок од Министерството за култура врз работењето нова здружение и создавање со можноста да се формира паралелно здружение за истите права во случајов СОКОММАП. После оваа забрана следуваа бурни реакции на интернет порталите и на социјалните мрежи. Додека ние на преспанскиот јаболкобер на првата фолк вечер се сретнавме со тројца македонски пејачи кои го кажаа нивниот став околу забраната на ЗАМП. Сега сме и на вистина големи жртви со целата оваа ситуација измеѓу ЗАМП и Министерството за култура. Невини луѓе се тука жртви, како изведувачите, така и медиумите, и мислам дека ќе се среди овој спор меѓу нив и треба да седнат на маса да го решат, бидејќи штетата е врз македонскиот народ. Ние си штетиме со тоа самите себе си. Да се обединиме и медиумите, и естрадните уметници. Мислам дека е потребен штрајк да се направи, бидејќи заслужува овој проблем, треба да се реши. И се додека седиме така со скрстени раце и се чудиме што да направиме, треба полесно некако да се реагира и да не се седи тоа. Македонските изведувачи, особено медиумите во Македонија, се наоѓаат во позиција не знаејќи што да прават, бидејќи од една страна ЗАМ за секоја пуштена песна од македонските автори по 1. јануари 2016 година вели дека следува судска тужба. Јас се надевам дека ќе најдат модус, начин некако да го договорат тоа, да бидат сите страни задоволни, за да не трпи македонската музика и македонскиот народ, затоа што морам да признам и така не нема многу често по медиумите, мислам дека ова би било онаков крај некако на музиката македонска. Се надевам дека ќе најдат некаков модус и дека ќе се договорат, а би порачал на сите телевизии да пуштат македонската музика, па народот нека одбере дали е добро или лошо. Нека ја пушт. Не добро, сега во моментот не смеете, но сигурно сте смееле пред ова да се случи или после. Така да пуштете, а па народот нека оцени дали е добро нешто или лошо. А ова што се случи е чудо за чудење, удри по нас, под нас кои ја правиме таа македонска песна, кои го врежуваме тој национален белег во, значи, во свеста на македонскиот народ и како такво и се презентираме пред останатите народи. Тие удрија на нас, композиторите, јас би рекол многу, многу бесрамно, само за да задоволат нечи интереси. А нормално, како што самата кажа, нанесувајќи историска штета на сите нас, дали се тоа гледачите, слушателите, дали се телевизиите, дали сме ние композиторите. Значи сите едноставно кога се случуваат вакви работи, сите губиме. Од друга страна, од истиот датум стапува на сила новата законска обврска за медиумите која обврзува напуштање најмалку 50% македонска музика на своите фреквенции.